само 24 години има најмладата жртва од коронавирусот, чиј живот згасна на инфективната клиника. Не се знае официјално дали младата тетовчанка имала регистрирани хронични болести. Како што дознава Телма, неинфективна била донесена на 28 јуни. Предходно се лекувала два дена во Тетовската болница, каде дошла по едно неделно домашно лекување од ковид, откако ги имала првите симптоми на вирусот. Матичниот лекар и дал терапија, но завршила во болница поради отежнато дишење. Од таму неинфективна. Иако за кратко и се подобрила состојбата, почнала да има и кардиолошки проблеми. Само што била префрлена на инфективната клиника, имала извесно подобрување на состојбата. Таа се лекувала паралелно со кардиолози и инфектолози, но за жал починала поради кардиолошките проблеми кои настанале паралелно со ковидот. Не била на респираторна поддршка, затоа што нејзината сатурација била на завидно ниво и одбивала кислородна поддршка. Освен младата пациентка, битката за живот ја изгубија уште 7 луѓе. А не стивнува ни трицифрената бројка на ново заразени. За едно денонокие нови 199 луѓе се позитивни на вирусот. И понатаму најголем број од нив се од Скопје, 90. Кластерот кој избива конфекциите во Свети Николе го качи овој град високо на листата по активни случаи. Таму сега има 105 болни од ковид, а за еден ден нови 24 заразени. Следи Куманово со 17, Тетово и Струга 12, Штип 9, Дебар 6, Гостивар 5, Охрид 4, Прилеп, Пробиште, Пикичево со по тројца заболени, Битола, Кавадарци, Струмица и Ресен, двајца ново заболени, Радовиш, Крушево и Демирхисар со по еден. Инаку со два негативни теста денеска се 120 луѓе кои се излекуваа од вирусот, но дури 20 луѓе завршиле во болница само во скопските ковид центри. Слична е ситуацијата и на инфективните оделенија низ земјава, каде што се полнат болничките капацитети. Во петиот месец од пандемијата Македонија има 3519 активни случаи, а речиси двојно поголема е бројката на луѓе кои се заразија со COVID-19.